Ave Caesar, morituri te salutant. Кој разбира латински, јасно му е шо им кажав. Здраво, златни мои, срциња златни, од џигер златен да ве изеде. Кај сте ми, срциња златни, златна грозница да ве стресе. Тресе ли тресе златна грозница, и ја ќе се истресам више. Се обидував, велам, секогаш кога ќе седнам да ја направам колумнава, имам добар увид од почит спрема колегите, од почит спрема вас, драги мои почитувани гледачи, и се обидувам, нели, ако колку можам и дали можам да ги согледам работите сериозно, за да поразговараме, бидејќи, нели, кога ни се случуваат трагедии, керефеки нема. Но во меѓувреме се случија неколку работи, се случи парадата во Москва, многу интересно беше, многу пораки имаше од таму. Се случи избор на нов папа, уште поинтересна порака. Пам, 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 американо, пам, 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 пам. Добро. Американец избра за папа. Арно, ама ние со што треба да се занимаваме? Ние ќе се занимаваме со златни визии. Види, имам јас златна виза, не е да немам. Ај со годините. Е, толку ми е мојот капацитет. На нулта е среќа, немам ништо испотрошено на неа, но признавам, ја имам, како картичка. Со некои лимитирани, не знам, 1000 евра, колку можам нешто на кредит да земам. Среќа, ништо не сум земал, жив и здрав сум. Но јас, како и вие, драги мои, сме само обични голтари кои едвај си врзуваме крај со крај. Не дека нешто се жалам, но морам да ви признам дека работите се поприлично врвка кога се однесува за обичниот граѓанин. Нели? Кај сте, шо правите, како правите, зошто правите и така натаму и така натаму. Но, во секој случај, стварно, ние сме обични смртници, затоа што очигледно дека постојат бесмртници. Ама, знаеш какви бесмртници? Абе, тоа е, не, мислам, неописливо, неописливи. Абе, дечки, како да ви кажам, бе? Мислам, од кај сте? Шо правите? Добри сте? Ние немаме Нобеловци, ама имаме Голденовци. Голден овци. Сега ми дојде ова. Златни овци. Леле, колку пљампам у место пред да почнам со главното да го кажам, а никако не ми се каже, овде ми стои, затоа што не да ми е дегутантно, него не можам да ви опишам колку не ми се збори. Имено, нашиот драг опозиционер, пред новинарите, пред недела дена, тврдеше дека нема златна виза, затоа што некој како нас почнал да чепка и сватил дека има златна виза. И го прашува нормално човеко: „Е, дек ти е визата?“ „Кај бе ја виза? Шо сте запнале бе толку луѓе, ја и виза? Кој ви е тој муавет дека ја и виза?“ Арно, ама испадна дека имало виза. Зошто? Затоа што после некое време човекот си призна. Е, шо призна? Си призна дека има виза. Прво демантира дека има виза. Не, не, вака. Венко демантира, а Филипче потврдуе. Венко демантира поседување на виза, Филипче признава дека бојата на визата е златна. Добро, бе. Знаеш како? Се смеам, ако се будалетинки и не знаат да се извадат. Ме нервира ако се обидува будала да ме направи. А очигледно ме прават. Имено, керефеките од опозиционерите кои идат во Дубаи, очигледно не се туку така. Не е ни битно дали се станови, колку се станови, колку се милиони и така натаму. Јас само се надевам дека истрагата ќе покаже, а дека вие, на локалните избори кои ќе ги имаме годинава, ќе се сетите кој лаже, кој краде и од каде бе, од каде нему. Види, од каде на Филипче златна виза? Златна виза обично има Грција, Кипар, има и Италија. И е предодредено со големи суми, милиони, да купиш имот, да вложиш во нешто и можеби да добиеш таква виза. Во Дубаи таква виза се добива ако вложиш огромни пари. Нашите новинари, моите колеги, вашите омилени новинари, открија дека најверојатно лапање, бутање имало по станови, се гради, кој што и како е небитно. Важно, тоа е бандата. Не сум ја, не сте вие. Туку доаѓаат овде ми глумат солзи за настраданите овие, оние, а ваму си го прчат, китка им вена. Знаеш, мои другарки многу заминаа во Дубаи. Најчесто работејќи како стюардеси, библиотекарки, историчарки, културолошка размена, ми жијасан да ти бајам, они ме лажат, ја им климам со глава. Абе, а таа ставила силикони на уста, силикони на гради, има ново и силикони на задник се става. Со гардероба каква што и така натаму. И одма ти е јасно дека она таму за историја, култура, дека е за литература, за наука, а не за некој си таму да помислиш, не дај Боже, нешто. Институција или како се викаше, проституција, институција, не знам, не, сигурно не е така. Дубаи е Лас Вегас на обратната страна на светот. Таму култура не барајте. Барајте пари, барајте перверзија, барајте лесни жени, барајте скапи жени. Како и да е, ние треба да се занимаваме затоа што, пазете, ние даваме пари затоа што таа опозициона партија освоила, е втора, ајде да речеме, опозициона партија и добива пари од гласачите, некоја гласа. Пази, тоа се мои и ваши пари. Државата им плаќа одредени суми пари на партиите кои се во парламент. Абе, срамота, бе. Абе, дајте, срамота, бе, не ме правите будала. Некој ќе ми рече: „Јанко, бе, критикува ја власта.“ Што да ја критикувам? Што ги потрошила сите асфалтни бази? Што нема асфалт? Што сликата на Коце забранет влез е стаена на секој магацин за песок, цемент и асфалт? Што на Министерство за транспорт и врски асфалтните бази, колку ги имаме, три-четири во Македонија, кога ѕвони Александар, овие не му креват. Викам: „Како бе не му креват, министер?“ „Ајде, вика, не, не, гледај, празно е.“ Здиста, ненормални. Еден патен правец, друг патен правец, автопат, ова, она, ваму, таму. 8 години не уживавме, сега нон-стоп треба да работиме. Ете ви критика. Што сакате, бе? И после зошто ќе се занимаваме со овие? Затоа што навивате, вие, драга опозиција, овие да се вратат на власт. Ова власт не чинела, овие да се вратат. Е, па еве ви го златниот гас. Гас, природен гас, оној што треба да потече, пошто наши направиле интерконекција со грчките пристаништа, кај што ќе пристигнува гасот и ќе иде до термоелектраната Неготино и таму ќе се произведува многу поевтина струја која и те како ни треба, ама тоа не е битно. Битно е опозицијата што ќе кажал. Е, па еве, најдете опозицијата. Ја не можам да ја најдам за изјава. Затоа што од Дубаи не се одлепија. Затоа што креми за сунчење испотрошија, кофи купуваат. И ние, па, ај ние будали, него вие бе будали што им верувате. Абе, треба да исчезнат ако сакате да има добра опозиција. Еве, не ја сакате оваа власт. Со овие ли бе? Абе, на овие ли ќе им се спротиставите? Абе, дали сваќате и тие двајца, тројца градоначалници што ви останаа и тие ќе ги изгубите, бе? Не е нормална работа. Златна виза и тоа, пази, мртов хладен. Замисли колку си го потценува па своето членство, бидејќи за нас и не е битно кој не му веруваме или кој гласаме за други. Туку вика, слушај, да, овие ми се ретарди, шо да им кажам, ќе голтаат. Абе, на, дај им нокшир од бебе, вака со диареја, од нашите лапај. Перверзија. Перверзија. Абе, свестете се, бе, вас будали, бе, прават. Од вас крадат, од сите нас крадат. И може да има опозиција. И може утре да се роди некоја опозиција која ќе ја сруши оваа власт, еве ја мразите. Немате причина зошто реална, конкретно, едноставно не сакам, не сакам ВМРО. Е, па срушете ја. Ама срушете ја со чесни луѓе, срушете ја со добри кадри, срушете ја со луѓе на кои ја не можам дамка да им најдам, на кои ја не можам да им најдам златна виза затоа што им се позлатило нив во градежништвото во Дубаи, а они се инвеститори. Па од кај им се парите? Од осигурувањето, од изгорената болница, од Дурмотурс, од превртените автобуси, од провизиите за вакцините, од испоплячканите илјадници души што испоцрка во болниците за време на корона, за парите исполапани за фабриката за електрични автомобили, за коридорот 8, кој што се дадоа стотици милиони, шајка не се закова, а уште сега искачаат и се истрчаат, а ова вика, тоа е наш проект. Што е, бе, твој проект? Си седел у кофана и си вртел цигарите, а, ќе направам. Е, еве ги овие прават. Па нели ја реков, бе, ме памтиш укав. Ја, буквално таков е простачки муабетот во Македонија за се и со се. Е, па, дечки, thank you and fuck you. Слушај ваму. Не, не, у врат ќе им дишам. Не, не, не. Нема више бушман да прават од овој народ и нема да, ја ќе се борам да не се врати таа конфигурација. Не ми е проблем мене СДСМ. Мене ми е конфигурацијата на луѓето кои се докажаа дека лажат, крадат, сушат, алишта диплат, спијат на кров и имаат вошки. Слушај ваму, се гледаме. Некогаш.